Директорите на кочанските основни и средни училишта и градоначалникот Ратко Димитровски на денешната работна средба во Основното училиште Кирил и Методи во Кочани се договорија и за трансформација на работните места на наставно-воспитниот кадар во училиштата. Постапката е во тек. За трансформација на работните односи знаеме дека во општина Кочани повеќе од година дена ја немавме оваа активност, се со цел да ги согледаме вистинските потреби и трендот на намалување на паралелките заради намалување на бројот на учениците. Значи, една година помина, како добро се направи анализа, се согледаа потребите и сега ќе имаме можност, значи, оние кои што имаат повеќе од 2 години работно искуство да добијат трансформација. Онаму секако каде што ќе има услови и каде што нема да се создаде вештачки технолошки вишок. За колкав број се работи на наставници? Па сѐ уште точната бројка ја немаме утврдено, затоа што директорите на училиштата, според препораките, допрва ќе ги изготвуваат документите кои што се потребни за трансформација. Сепак има во кочанските основни и средни училишта такви кадри? Да, да, да. Сигурно.